Почитувани, црнилата од оваа власт ги зацрни и зелените пазари. Со новиот црн закон, пензионерите, вработените и лицата кои имаат некаков хонорар, од нова година нема да можат да продаваат на тезгите на зелените пазари. Забеганоста оди дотаму, што при почнатата црна спирала на поскапувања на горивата и на лебот, сега законски се бркаат и оние кои, продавајќи на зелените пазари, скромно го надополнуваа буџетот за корка поскапен леб. Казната, која што со овој црн закон се предвидува, изнесува од 1500 до 2000 евра. Внимание, од 1500 до 2000 евра ќе бидат казнувани оние лица кои што излегле на пазарите за да извадат некој денар повеќе за корка поскап леб. Од народените го осиромашија народот, ги скратија примањата, пензиите, ги дигнаа акцизите на горивата, го уништија земјоделството. Ранливите категории на сила ги влечеа од пазарите, им ги шудираа производите, а сега носат и закон со кој што дури 30% ќе бидат спречени чесно да спечалат денар повеќе. Почитувани, никој, ама никој, освен црната власт во својата забеганост, не гледа причина зошто овие категории луѓе, пензионерите, вработените или пак хонорарците, не би можеле да тргуваат на зелените пазари. Ваквиот закон ќе ја зголеми сивата економија, пред се поскапиот живот, ќе формира диви пазари, како обид за обезбедување на што подостоинствена основна егзистенција на народот. Тоа ќе создаде нови социјални проблеми на најранливата категорија на граѓани на Република Македонија. Дополнително, во вакви услови на сѐ потешко пласирање на земјоделските производи, овој чекор ќе им ја намали и нивната откупна цена. Почитувани, црната мерка е спротивна со принципите на слободната пазарна економија, но и е противуставна. Според Уставот, секому му е загарантирано право на работа и остварување дополнителен приход. Почитувани, оваа црна мерка мора веднаш да се избрише, мора веднаш да престане да се бркаат луѓето од зелените пазари, да се казнуваат со илјадници евра, да се понижуваат оние кои што чесно работат. Црнилата мора да запрат. Колку побрзо оваа црна забегана власт за една намена си замине, толку подобро за сите во Република Македонија.